вечер, драги мои, добре дојовте во уште едно издание на Небери Гајле Македонио Кај, да се биде позитивна, ведра, насмеана, знаеш, и да се нервирате џаба вие. Ако се нервираш, ќе ти помени нервозата и ќе се речеш шо се нервирав за џабе. Ние сме тука да ве расположиме вечерва многу интересен гостин. Немат ја знаете дека не издам кој ми се гости, може да знаете некој ви шепнало врапчето, ќе го дајавам за брзо, само да ве поздравам кај да сте од Дојран до Охрид, од Гевгелија до Лазарополе и така натака, и така натака. Сеја тамам да стоплит време, во после Великден планирам и на прошетка со екипа низ Македонија да направиме некоје кадро, што би се рекло, ама за тотом потом. Имам многу муабет со вечерашниот гостин, нема да јавување во живо, зашто ако дозволиме јавување во живо, ќе ни прегори телефонот, зато ние ќе почнеме со песна, кој шо не обичај, да се расположиме мало и да се размрдаме и одма после песната, после музичката нумера, ќе го најавиме вечерашниот гостин. Останите со нас за да не берите гајле. И кој шо обичај, ред муабет, ред музика и дојде редот да се запознаеме и да го представиме нашиот вечерашен гостин. Добро вечер за Иван. Иван, како да те најавам, светскиот феномен, познатиот Иван Исцелител во Небери Гајле тука. Па добро дојде, ти благодарам што најде време да си гостин вечерва со нас. Знам дека си презафатен и на големо задоволство и на нашите гледачи. Доста ме прашувале, абе, Иван, зош, негови книш, Иван, зош, негови книш, чекајте ви, има време, ке дојти Иван. Голема, добре дојде. Добро ве најде, голема благодарност до вас, до вашата куќа, до вашата телевизија. Ја прифатив ова покана со задоволство. Оти твојата емисија е многу гледана во Република Македонија, значи доста гледачи има и сите имаат позитивно мислење за твојата емисија и нормално и за вашава телевизија. Иван, сега за тебе последно беше интересно, само ќе го спомнам со астероид комети нешто таму што беше дека ќе удреле во земјава, сега баш пред една недела. Па имаше ти некој изеден бек, не се секирајте, нема тоа да се случи, ти стварно не се случи. Така, значи американците објавија уште 2003 и така го крсти астероидот 2003, а дека во 2014 година, значи на 21.3. ќе се приближи до нашава земја и дека ќе удри во нели астероидот во нашава земја и ќе настане апокалипса, нели, ќе се уништи светот и така натаму. Јас како Божи човек, значи го увидов таа работа и го замолив Бога, значи Бог е всеможен, значи тој е творец на се живо и неживо. Тој ги створил планетите, земјата, животните и луѓето. И Бог ги сослуша моите молби и нормално го измести астероидот. И тоа не се случи. И нормално тоа го објавија сите, значи и македонски, и странски медиуми. И тоа е добра вест и за човештвото, и за народот. Оти пред тоа владееше една голема психоза кај народот. Еден огромен страф, луѓето во паника не знае што да прават. Некои во скривници се крија и така натаму, но ова е олеститална вес, кога се сообшти тоа, значи ни са цела планета и луѓето, нели, радосно го пречека тоа и тоа вистина не се случи и сега нормално сме живи, здрави и сретни. За да не берат гари и да не се секират, така. Е, сега вакан. Ме интересира тај да од почеток да почнеме. Како почва ти се, некој ќе ми рече, видовитиот Иван, дали лечи тоа ова, како лечи, чо лечи, каква мок има, шо мок. Јас прво да кажам како те запознаем. Бев кокино со пријатели и пријателки, чисто се така сака кокино да го иде да го разгледат, и се враќаме од кокино и баш патот помину одма тука до тебе, на 20 метра. И гледаме, луѓе чека тука 50 со луѓе, не знам колку имаше, чекална направено, Иван со големи букви пиши, па таа барака така што ги примаш луѓето. И праша таа американката дали може да застанеме, мукам зашто да не може. Паркирај, лев жмигавец, ево ти паркинг, повели, застани
Кілемів. Нормально. І порота влезе со тебе не чисто любопитност. Що си направила муавет, како то не ми интересира, не имам намера да прашувам. И после влего јас, чисто да се запознаеме. И така, дотече не ти се ни представи, фонда ме познае. И уж то беше пред година и пол, колко има две, и баш разменавме број, ми даде број, ми рече, бараме во секое време, за тебе ќе дојам гостин, кога сагаш, и ево така, пан на првиот муавет, Иване, сега тука со нас гостин. Е, сега сагам да те прашам за почетоците, како почна? Уште во најрани години со оваа работа, покасно, така, јас позитивно се изненадив кога дојавте кај мене на во Младо на Горичино, инако тука сум јас патот што оди главниот за Бугарија, значи од Куманово за Бугарија, и кога ве видов се израдував, оти јас многу позитивно мислење имам за вас, сум ве гледал уште од малецок, нели, на поеќе телевизии, так. И така натаму многу добри емисии сте воделе. И така ми беше многу мило што дојавте. И како сум почнал, па да објаснам за сите, нели, гледачи. Јас сум обичен човек, како сите луѓе, од татко и од мајка, нели, нормално. Сум се родил нормално, како сите деца што се родиле. Инаку, јас имам постар брат и сестра, значи ние сме три членови во фамилијата. И така, јас од мојата фамилија никој не ја работи ова работа што ја работам. Јас кога бев мал, првите знаци што приметив, гледав предмети и тогаш не бев свесен, оти бев дете. Не разбира дете од 3 години што разбира, и тогаш се помрднува предметите. Јас мислев дека постар брат и сестра имав, дека тие, нели, порано имаше они автичиња што се навртуваат со федарче, па ги пушташ одат. И така натаму, предходно, нели, бабите раскажуваат на внуците разни приказни и така натаму. Ми имат раскажувано за духови, за вампири, нели, кога ќе умрел некој човек, па се увампирил и така натаму. И еднаш така, седејќи го гледа в прозорецо, тој се отвори самиот. Јас се исплаши, паника ме фати, мислам дека имаме духови у куќата, и избегав од куќата. И моите родители ме убедуваа дека такви работи не постојат, дека тоа се приказни и така натаму. И еден ден, мојата баба на мојата мајка, мајката, си имат паднато, ја вшинато раката, десната рака, значи ја имат вшинато, а предходно јас играв во дворот, и така во куќа си седевме тогаш, си имаме двор и карши, па имаше улица, и карши си седа баби, комшивки си прават, муабе си плетат чорапи. И кола оди, куче си оди на пат и го сгази колата, кучето, и тоа цело искрварено на улица така лежеше. И јас појдов да видам што се случи на улицата и го гледам кучето цело искрварено. И бабите ми велеа, немој синко, може нели да стане кучето, да те изеде и така натаму. И ја го гледав и како што ги гледав предметите, кучето почна да му се приближив, го фатив за предните и задните нозе. Кучето стана, јас се исплашив тогаш, стана кучето цело искра, и полека како пијано одеше лево-десно, јас се избегав дома, плачејќи, оти се исплашив. На колку години имаше тогаш? Па тогаш 3 години имав. 3 години, мали. И охрабрен од таа работа, охрабрен, и мојата баба, кога дојде со вшината рака, јас велам, ако му направив на кучето да стане, и сакав да ја фатам баба ми за рака, или да ја помогнам, и викам, бабо, да јас ќе ти ја фатам раката, ќе ти ја оздрава, и таа ме веди, оли бе синко, играј се, бегај тамо, вика, немој ме боли, немој, вика, да ми ја вртиш, уште поеќе знаеш да ме боли. Ја упорен бев, ја фати бабата и таа осети како струја. Имаше осет, ја дрмаше така, и потоа за едно 20 минути ја пушти раката. И се чудеше баба, ми вели, како е ова дете? Не беше јасно тогаш, ни на моите не беше јасно. И моите родители ми кажат, случајно тоа, нели, раката те пуштила и така натаму. И пота бабата имат раскажувано на роднини, на пријатели, нормално секој човек си има некоја мака, и тие почнаа да доаѓат еден ај за ова, друг за она, и така се расчу дека имат резултат, и тука кај нас бидна тоа со митинзи. Се наполни дворот, улица, се наполни, тоа беше гледка како на митинг кога имат, нели, некои избори, служба, да. Тоа и тогаш, значи, почна медиуми да доаѓаат од тогаш на Југославија, значи, од сите републики, значи, од Македонија, од Србија, од Босна, од Хрватска, да. Значи, имаше огромен интерес
од телевизии и новини, и тогаш почнаа да пишуваат дете феномен, ваква моќ, онаква моќ и така натаму. Значи, сосема случајно, испади благодарени на баба ти. Така, да. Та кажувала, вели, абе бев кај керка ми, си седи ви внукот, упорен да ме фати за рака, ја му велам, шо ова дете, че ми ја се окрши раката. И вели, ме фати, не ме боли, ме пушти и така. И од тога се рачува муабетот и уште кој дете активно почна да помагаш на луѓето? Па уште од малецок и почна, нели, од Македонија, тогаш на Југославија, луѓето да доаѓаат. Па нормално луѓето си имат, нели, нашите си селени, да кажеме, македонци имате во Австралија, во Канада, во Германија, во иностранство по работа. И тие дојдат, нели, за летен одмор или за зимен. И дојат се лечат тука и кога ќе отидат, например, некој наш нашинец работи во фабрика. И го боли, нели, кишмата и се жали кај газдата и потоа кога ќе дојде кај мене се му помагам и кога ќе отиде, нели, во таму, да кажеме, во Германија, кога ќе види газдата, бе, добро, ти, нели, кишмата те болеше, шо направи во Македонија, како шо, и он му кажува на германецот, абе, има така и така во Македонија едно дете, така и така, и тој германец, а и мене да ме водиш кај детево, и така почна, значи, оние чисти германци, чисти американци, да кажеме, австралијанци, кинези, јапанци, значи, од целиот свет, значи, почна и странците да се доаѓаат. Од човек на човек, од една уста до милион уши тоа се расшири, и така и до ден денеска, значи, 33 години, како нон-стоп се со гужби, не, значи, не престанало да нема гужби, секој ден, значи, со огромни гужби. Така, а тоа е интересно, предмети низ дома, сега такси се, кој гледаш часовникот, му го поместиш на... Па тоа го вика телекинеза, а еве, може да покажеме сега и во режијата, значи, со шише, како го, нели, го креаваме шишето, може да покажеме, да, а науката го вели тоа телекинеза. Значи, предметот да не го, да немаш контакт со него, значи со мислите го помрнуваш предметот. Некои го викаат електромагнетизам, значи гравитација, левитација и така натаму. Значи ги тоа така се, значи науката го така, нели, констатира. Добро, јас народски речено, затоа и користам народски речик, човеков сега не знам ни дали си кај телекинеза, ни телепатија, шо не го и кај застана човеков, вака ја гледаше чаша, од овде ја помрна таму. Тој се такви зборови ќе објасни. Да. Ние можеме да видиме трак, Мирко, не Мирко, о, сакан ти. Дај ми го делот од видеоматериалот со Иван, каде шо помрнува шише, да, мислам, да, таму. Да, тоа шише, да. Ај баш да видиме, ќе го искоментираме. Драги гледачи, ја уште од малецко дете, значи на 3 годишна возраст, кога гледав во предметите, со поглед, значи предметите се помарнува, значи маси, столови и такви работи. Значи, еве, драги гледачи, може да ми демонстрирам со ова моје шише, еве, како ќе го гледам со погледот, значи шишето ќе почне да се крева самото шише, значи како го гледам, значи тоа оди нагоре, еве, драги гледачи, може да видите. Е, сега, драги гледачи, шишето ќе поставам пак на своето место. Ете така, драги гледачи, значи, тогаш се помрнуваше играчки и такви работи. Аз тогаш мал бев и мислев дека брат ми или сестра ми го постари, па ги наведе на батерија или водат. Но прозори и врати се отвара, и аз тогаш се исплашив, бев детенце од 3 години и мислев дека има вампири, духови, во куќата, имав слушав во баба ми дека имало такви работи, нормално бабите на детнуците им кажуваат такви приказни, и тогаш многу бев исплашен и избегав од куќата. Но моите ми убедува дека нема такви работи и дека ми се причинува. Ето така интересно. Е, сега ова го снимаше ти... Кој те снимаше, кај стално со камерче гледам тука,
си шета спремен си, после за камерчето ќе правиме муабет. Некому му докажуваше, му покажуваше, те прашуваше некој како можеш да поместиш предмет. Вака, ево видовме на... Вака, оти кај мене огромна гужва е. И луѓето ми се интересират, прашуваат како ова, шо, како. Јас направив еден побарање на луѓето, еден краток документарен филм, за да не ме прашуваат, да не ми одземаат времето, да не ми го одземаат времето, а луѓето им направив, значи им дам CD или DVD, за да они може дома да си го гледаат. Тој тука има се од почеток до крај. Како сум почнал, шо правам. Значи се има тука за да не ме нели да не ми одзимаат времето. Тоа е самите луѓе го бараа филмот и ние го нели направиме филмот и така го даваме без пари тоа на луѓето го даваме. Така луѓето за да имаат повели па да, тој секој дома си има DVD компјутер па си го погледа па со комшија па си искоментираат и така натаму и тоа е нели нормална работа. Добро. Има многу прашања. Дали Иван и Целител мој да открија тајна за добивка на спортска? Па видов некоја фотографија, не знам каде, 20, 30, 100, не знам кога беа комити таму, кај тебе. Па, кај... Од навијачите ми само, навијачката група. Така, кај мене доаѓа... доаѓат полно, нели, на навивачки групи и тие кога ќе дојат кај мене имаат барање нели нивниот тим да победи, да имаат среќа и така натаму и тоа се остварува. Значи поеќе навивачки групи од Македонија доаѓаат и нивните доаѓаат за да нели тоа Божи благослови така натаму и нивните тимови потоа победуваат и така натаму и кај мене местото кај што таму што сум сместен, значи се фотографираат сите навивачки групи, доаѓаат луѓе тоа од целиот свет кај тука се, што е многу интересно, ќе кажеме ова во вашата емисија, досега значи не сме кажувале ексклузивно за вашата емисија. Од тука цар Константин, значи тоа е римски цар, на тоа место кај што сум баш ја таму, значи тука го пред да им водел војна тој царот Константин, значи тука клекнал на колена баш кај местото и се молел на Бог, ако победи на утрешната борба, да му покаже визија на небото. И Бог му направил визија крст. И од тогаш царот ја победил војната и наредил на сите објекти верски во Италија, во Рим тогаш, да се стават крстови на а сите и на војниците имаат, нели, крстоносни, крстоносните, значи имаат крст. А тоа е за место, кај што го спомна. Така. Порано рече дека во дворот, кај тебе доаѓали луѓето. Така, да. Од кога почуваме на место? Како го одбра местото? Па, тоа место го, значи, сме си го саделе нива, тоа местото ми го кажа Бог, нели, тука да го одберам местото, таа нива да ја... И газдите ги најдов и ги прашувам така и така им кажа и луѓето малку не верува у почеток нели за местото и така натаму и се сложија нели да татко ми го имаат купено тоа так. Местото. Значи тука сега сум јас сум лоциран нели на тоа место и нормално тука било стар град на тоа кај што сум нивата тука тоа било во римско време нели имало преку патот во тоа ридот кај што е тука имало многу цркви и така натаму затоа тоа место е тука и свето место значи таа локација и така натаму има и големо историско значење нели за христијанството и така натаму. Е сега те кај тебе имаат луѓе од како ти речам од цел свет почнуваме за почетоците да. И како слушнале за тебе како што рече ти од уста на уста и од еден ќе каже милиони луѓе ќе разбере. Па вака, па странците, например, слушнале од наши некои луѓе што биле наши, нели се излечили, и тие ќе дојат у Македонија, што има интересни случаи со тешки заболувања, например, карциногени заболувања од Америка што доаѓаат, и потоа ќе дојат и му помагам јасно човекот, и тоа без пари го правам, и кога ќе идам у Америка таму, и кога ќе се провери на тие нивни универзитети, клиники, и тогаш докторите се проверуваат дека е се во ред, дека нема рак, а му дале, например, дека ќе живее една недела, две, месец, два, три, и се зачудуваат.
дури од научници, лекари од светот доаѓаат да видат што човек су. Ме гледаат вака, ме мерат, ме пипаат, косата ми фаќаат, вели заби имаш ли, гледаат у очи и не знаат. Од Израел доктори доаѓа да видат, че имаш еден израелец со тешко болен од рак, метастаза целото тело, и тој беше 20 кила коски и кожи, и кога беше кај мене и оздравен, и кога видоа тие таму во Израел, значи докторите, и дојдоа 50 доктори организирано со автобус, дојдоа да видат што човек сум и... ми гледаат вака. Неако те гледа добро, некој му даде чамар да ти уди дали те боли, она, и тоа да се случи. Случило, не се случило. Не работа. Не може да знаеш. Не, докторите, и многу им е чудно. Јас им кажувам тоа едноста, како го тоа, не ли се, и тие не може да сватат. Као, ова за игриве на среќа? Па има голем интерес. Видите, вака у Македонија, нели, на луѓето повеќе не им се работи. Сака така повеќе да лежат, ами да падне од Господ. Ама Бог вели вака. Сум ве создал планетата, сум создал земја, сум ве направил, нели, создал човекот, животните, и на човекот му дал гол... разум има. Животните понемаат разум. И му дал и 10 Божи заповести и така натаму. И му вели на човекот, сум ти дал земја да работиш, да живееш, животните да ги експлоатираш, за да нели функционираш нормално на земјата. Без работа не бива работа. Како, ако работиш, нели ќе доеш до пари, ќе јадеш и пиеш. А парите се како крв. Ако нема крв во организмот, нормално човек ќе настане смрт, ќе умре човек. И во Македонија сите се лажат, нели, во игра на среќа, играат спортска, па играат, нели, разни што се приредуваат так во игри на среќи, и сите се надеваат, нели, дека ќе добијат и така натаму. И многу се обратуваат кај мене. Отишо интересна работа, еден скопјанец кога работе во Скопје, еден пријател го донесе и вика, може вика за да ми правиш вика за спортски, јас му реков дека коцката е ѓаволска работа, не е Божја работа. Так. Дека тоа не е добро, оти е ѓаволска работа, и тој упорен и пријателот што беше со мене вика, дај бе вика, направи му вика, овој не верува, вика цел живот игра тие спортски така натаму коцка. А ја му велам, ѓаволска работа е коцката, викам, зошто да му помагам кога тоа не е во ред. Вика, дај, вика, молам те, и му направив тоа на ливчето, и човекот доби 5000 евра на спортска прогноза. Часте ќе барем една ручек. Да, со музика дојде тоа, плек музика, и комшиите си ти вика, шо е ова музика, да не се жениш. А из Скопје тука доаѓаш? Па, доаѓаш. Имаше голем интерес од скопјаните, стариве луѓе, нели, да патуваат комано. Бев тука 5 години работев, значи во Скопје бев. Имаше огромни гужви, значи по пола милион странци секоја година доаѓа тука, значи имаше градот интерес, значи тоа има статистика во град Скопје. Например, не сакам сега да те навредам, Охрид, нели, туристичко место. Не бе, нема врска, за Македонија прајме муа. Вие сте од Охрид и така, значи доаѓаат по 10.000 странци. Например, на Охрид ќе му треба 30, 20, 50 години. А јас ги донесав во Скопје за една година. Па иде во Охридбе на лето по 3 месеци туризмов мало да крени да. Па може да направи така. Да, и значи градот и државата има огромен интерес, зашто тие луѓе кога ќе доаѓаат кај мене седат една недела, нели, три пати доаѓаат, тие спијат во хотели, се возат нормално во такси, јадат, пијат во ресторани, ќе си купат нека облека, ќе одат, нели, ќе историски места, ќе се сликат до споменици. Значи, самата држава и град Скопје, значи, има огромен интерес, значи, од мене и од мојата работа. Сега во Куманово, значи, имат доста број на странци. Вие како телевизија можете, нели, тоа да се уверите самите. Сите хотели во Куманово се преполни од странци што доаѓаат кај мене и така натаму. Значи, тоа е еден голем благодет за наша држава и за нашиот народ. Значи, колку стопанството што придонесува
за финансиите, значи за доброто на народот, исто така, значи јас толку придонесам, значи од странците што ќе доаѓат, тие нели што ќе остават. Ето ти странски капитал. Тука, значи тоа е туризам, огромен туризам. Значи вие кога имате на пример можност, може да дојдете на лице место да снимате и кај мене. Планирав да дојдам сега, ама после Велиден ќе помине. Ќе видите самите, значи ќе прашате дека има од сите држави, од Кина, од Јапонија, нема од каде нема. Тие луѓе доаѓаат тука, раскажуваат за Македонија, тоа е, јас сум како еден амбасадор на државата, значи како една жива реклама. Тие дојдат, раскажуваат, се фотографираат, јадат, пијат, купуваат оние што се преврзуци, нели, разни аквитети, да, сувенири. Дури многу одат у Охрид, купуваат оние бисери, што се охридски бисери. Бисери, рекна за бизнес почнувам бобет. Драг Мирко, не Мирко, дали е време за бизнес вести па да продолжиме со муабетот? Да. Ја гледаш, бизнес почнуваме, тама ми е 7 минути треба да одвоиме од емисија за бизнис вести, таму по една вода, кафето се вари и продолжуваме. Вие ќе останете со нас вечер, со нас познатиот Иван Исцелител на наша ТВ, за да не берите гајле. Бизнис вести. И ето така, драги мои, кратки бизнес вести, продолжуваме со муабетот со вечерашниот гостин, на сите добро познат шир Македонија и шир светот, Иван Исцелителот. Не знам дека застанавме многу муабет имат со тебе. Кажувам дека ми помагаш на луѓето од цел свет, кај те били кинези, јапонци, американци, германци, газди, работници, дека почеот своја тригодишна возраст, со баба ти, со кучето. Е, сега секој ќе се прашат, секој ќе прашат, нормално, мене са луѓе што ќе ме стретнат, што ќе гледат емисијава, дали го праша Ивано, чо помагат, како помагат, значи, зашо најчесто луѓето доаѓат кај тебе? Па, видите, вака, значи, доаѓат луѓето, нели, од цел свет, сите луѓе си имат различна мака, нели, нормално, секоја држава или регион има специфични болести. Значи, каде е регионот, тука зависи многу фактори. Значи, например, нели, кога слушаме временска прогноза, вели утре ќе биде облачно и така натаму. И, нели, има она, кажуват, висок притисок ќе биде и влажност на воздух. Таа ме, например, шилција кој ќе ме борят. Е, тогаш, оние луѓе велат што им имат метеоропати, нели ги осетат. Самата тежина и влажност на воздух го притиска телото и прави реакција кај оние луѓе, нели, кога се менува времето. И така, натаму, например, Холандија, Данска, значи имаат цревни заболувања, воспалителни заболувања, значи самата клима влие на такви заболувања. Да кажеме, например, во Америка, американскиот континент, Соединетите Американски држави, значи, па таму поеќе психички заболувања. Значи, тие се скроз забегани начин, во американци. Психи. Начинот на живот, самата атмосфера, начинот на живот, брзата работа и влие, например, на психата и така натаму. Секоја држава, значи, различно. Некаде влијат разни, нели, верски убедувања, начин на живот и така натаму. Во Македонија, генерално, по распаѓање на Југославија, како целина, промена на системот, нели, од државно во приватно и така натаму, доста луѓе, нели, излегло од работни места и така натаму, генерацијска поделеност и многу од Македонија, 90% се жалат на стрес, на депресија и така натаму. Значи, изгубија работни места, децата им барат, нели, за да се облечат, за да се школуваат, а луѓето, например, останат без работа на 50 години, не може да се снајде и доаѓа до тие психички пореметувања, генерацијска поделеност и така, но полека се стабилизира.
Значи се намалува тој синдром на заболување. Исто така во некои држави многу влие загаденоста на воздух. Например, во Кина, таму дури смок има из целата држава. Каде има поеки... Зато може и не расте тие мали се, немој многу смог во целата влие... држава, немој да пробија толку очкоса. Влие... И жолто. Влие и самите токсини, отрови на растот, на хормон на раст на човек. Например, во тие кај индустријски земји и градови што се загадени, луѓето страдаат повеќе од карциногени заболувања, пример, од тој регион или тој дел. Имате вие, например, региони кај што има нели рудни богатства, да кажеме, кои имат зарачење, например, како некои руди што ги има и така натаму, и влие и таа работа. Значи, исто така влијат и воспитувањето, например, социјалниот живот и така натаму. Например, ако има некои луѓе лошо домашно воспитување, имаат расправи, кавги секој ден, со они сами у куќа се карат, па и со комши се расправат, и со пријатели. Значи, многу фактори влијат, нели, до разни заболувања. Е, сега стресот, нели, кажуваме, во Македонија предизвикува и карциногени заболувања. Значи, самиот стрес влие на имунитетот, имунитетот се намалува и клетките се деформираат и доаѓа нели да се рат. Во Македонија во последно време во голем порас се карциногените заболувања. Исто така нели влијат и од околината, од соседната држава. И сами знаете нели имаше НАТО бомбардирање 99-та година. Па имаше еден извештај. Добро, тоа се осиромашено беше. Имаше еден извештај. Осиромашено ранен, како го викаат. Па тој му треба 1000 години да се распадне. Затоа што не може да е многу сиромашен, пошто близком што се осиромашено ранен. И имаше еден извештај од Обединети нации дека во интервенција, значи во бомбардирање на Југославија има 10 тона ураниум пуштено, нели? Тука сме ние во близина и така натаму. Значи, повеќе фактори влијат, нели, да дојат до тоа разболување и така натаму. А луѓето идат од соседниве држави, од комшилишни? Да, во огромен број, да. Доаѓаат од соседна Југославија, од Бугарија, од Косово, значи тие се редовни тука како дома да се. Исто така од Грција доаѓаат, од Албанија и така натаму. Секој ден си старо нагоричане или младо нагоричане? Па секој ден работев, огромни гужви влие нали, на организмот и сега работам преку еден ден. Морате еден ден до одмор? Да, ми треба одмор. Оти, например, на ден дојат, сега да не кажуваме бројка, али многу луѓе доаѓаат. И тоа нели треба посвети само да им кажеш добар ден, пријатно, нели? Па како еден мисли има случајно еден атлетичар од Сојузна Република Југославија, нели од Белград дојде и вика Србија ту Југославија да, беше тоа 10 пати се распаѓаше, не знам велики никој се вика. Така. Нормално и тој вели како издржуваш цел ден ти чучни стани со луѓе во вели јас сум атлетичар, ама 8-10 сата вели да чучиш станеш. Тоа е неиздржливо, вика, за еден спортист, а не вели за тебе. Јас сум научен тоа, нели? Со тебе ти текот... е тоа најнормално. Да, за јас да не те замара многу, дали може да одмориме се една уба македонска песна, па да продолжиме. Така, да, македонските песни се најубави. Зато македонска ќе се изпишуваме. И ги цениме ние, ги ценат и странците. Знаете, вие на спортски надпревари, македонско девојче, дури во Америка, кој ќе дадат американците, ми ја пеат македонско девојче. Најлесно бе за памтење. Да, доста популярна песна и најубави песни имаме и староградски, и народни и така натаму. Значи можете на македонска да може спеша. Само ние овдека не си ја цениме нели нашата. Е, па тоа е најголемиот музика поеќе слушаме странска музика и е, затоа така, само натаму. Македонски пуштам. И јас дома слушам стари македонски песни и многу се добри Јованке македонско девојче и така натаму си ја слушам. Ева, Мирко, не Мирко, ќе ти одберете една стара македонска песна да ја слушаме и продолжиме со мојот. Ајде, брате, Мирко, не Мирко. Аура.
Ето, песна нарача, песна ти пуштаме, да не речеш после овога дага. Песна, ако се дечки ви од Скопје, гостопримливи се. Ние, како македонци, треба да си слушаме изворна музика, нашава музика. Нормално и на децата треба, нели, да им пуштаме. Парво нашето, па после... А потоа, нели, странска музика. Странска да слушаме све, ама не се наша, а не чинала, другата чинала. Како ве може... Гледам во Македонија, да ти кажам право, пуштам на ради во ауто и се комшивска музика слушаат. Значи, нема доаѓам у Скопје, сите станици кога ќе ги пуштам се има нели од соседните држави музика. Нема македонска. Не, убаво е се и со закон. На пример одам Струмица, слушам од соседна држава музика. Одам Велес од соседна држава. А ретко да наеш на станица на радио да наеш македонска музика. А додека сите држави на пример во Америка се слушаат американска музика. Одиш во Русија се слушаат руска музика. Одиш Германија секаде си слушаат германска музика. Само ние не знам увозна музика слушаме и на сите свадби. Научени сме од на пример на свадби, на веселби се слушаме, на се веселиме на други држави и музика, не на нашава изворна. Ама концерти што прават се на пример се странска музика. Треба нели ние како нација да си слушаме нели нормално наша музика. Дури сме кај музика, а читав негде, не знам ни кај читав, ке за тебе, кај не пише ни цел свет, нас некој портал да беше, за дете во комшија на мој кај Маковски, дека си предвидел дека ќе победи, ти нешто за Евровизија те има прашање. Па, не дочитав, значи малу само така видов. Мислам дека беше полно портали, нели интервјуа, јас ќе ги заборам не едно. Не, не морам да ви спомнам, јас кога сум така, одвижен на стоп. Па прашуваат, нели, и имаше во едно интервју прашаат, нели, за нашиот пејач што беше во X Factor, и јас тогаш кажав дека тој ќе, нели, е роден за звезда, дека тој ќе успее и дека ќе биде поменник. И тоа се оствари, тоа беше пред неколку месеци, уште во 2013 година. Да, постаро. И тоа се оствари сега. Значи тоа е што го кажав тогаш и бидна нели сега и самите се уверија и јавноста и нели медиумите што го кажам и тоа нели се. За Евровизија како ти гледаш работа? Па видите вака, ние имаме добри нели песни, се подготвиме и добри пејачи нели и добра сцена направиме. Али во Евровизија нели како што читаме и во новини и така натаму влијае политички нели. Така, решавате за комшијата на комшијата, ова е со. Еве ја не сум да кажеме некој музичар или музички аналитичар. Ама ако ги гледаме наназад, нели, Евровизиите, како победува таа земја на Евровизија, и тука се случуваат политички промени пот. Доаѓа до западен стил. Еве да земе Украина и тогаш дојде, нели, Тимошенко на власт, победи Украина. Еве да земе, например, соседна земја и дојде друга гарнитура и така натаму. И така, значи, Македонија има добри песни, има добри музичари. Гледате вие изјави што даваат странски музичари, велат македонците најдобро пејат и најдобра музика имат. И музика и најдобри ора има. Ние нели не можеме, мала земја сме и не можеме да конкурираме на таков глобален пазар и така. Важно да сме среќни и весели. Така е, да. Спомнавме кои луѓе најчесто доаѓаат. Е сега секој ќе се праша како им помагаш на луѓето, каква е таа сила што толку може да им помагаш, значи кажав нека секој со маката, секоја планина своја тежина. Па видите вака, јас сум обичен човек како и секој човек што е на оваа планета. Значи човек како човек нема моќ, не поседува моќ. Сте слушале вие за биоенергија и така натаму, секој човек што јаде храната се претворува во биолошка енергија во организмот за да живе, тоа е топлина, нели, биоенергија и така натаму. А кај мене, значи, не поседувам јас биоенергија, е Божја работа. Значи, духовна работа. Ова е еден вид на сила како Исус Христос што ја имал, ама ја не сум Исус Христос и не сакам, нели, никој да ме споредува со Исус Христос, јас сум човек Иван. Значи, ова е Божја сила.
И таа Божја сила, Бог е всеможен, и таа Божја сила им помага на луѓето од тешки заболувања и така натаму. Значи, што не може со луѓето пробаат се и се што. Прво одат, нели, со класична медицина, па пробаат и со разни, нели, алтернативни медицини и така натаму. И јас сум им задна станица. Значи, немаат избор каде, биле секаде, и доаѓаат кај мене најтешки заболувања, значи, од сите што дигнале раце и медицината дигнала рака и сите дигнале, такви луѓе доаѓаат кај мене најтешки заболувања и тие кога ќе нели ја им помогнам, мислам Бог им помага и кога ќе им помогнам јас не им барам пари. Значи бесплатно е кај мене. Секој си поставува прашање зошто е тоа без пари? Ако работиш за Бог, работиш за духовна љубов, а не за материјална интерес. Јас кога ќе му помогнам на човек, тога сум најрадосен во мојот живот. Доаѓаат луѓето предумирачки кај мене. Луѓето се уплашени и предумирачки, веле дигнале раци. Биле и во Македонија по медицината, биле и во странство, биле секаде и нема спаси, доаѓаат кај мене, веле аман. Мнози луѓето сакаат да те целиват на аман, веле спасувај. И кога ќе им помогнам, ќе оздравам, луѓето велеа бе поклон да ти донесам нешто, велам не треба ништо. Битно е ти да оздравиш, не треба ни поклон, ни бакши. Но ќе носише ракија по дома, што се нашло едно шише. Не, барам ништо. Не, ти да бараш, да се почастиме сега друштво вака. Мојата работа е да му помогнам на човек. Не треба ништо да носи кај мене, ни поклони, ни јалишта, ни ракија шо велиш, ни пари, ни ништо. Мојата мисија е да му помогнам на секој шоба, без разлика на вера, така. На боја, на кожа, на нација и така натаму. Оти кај мене доаѓаат од сите вери, религии, нации, оти пред Бога сите луѓе се исти. Од Адам и Ева, че Бог ја направил, сега луѓето некои веруваат, некои не, некои веруваат во Дарвин, нели, од мајмун сме биднале луѓе, но вистина е дека Бог ја направил оваа планета, луѓево. Прво го направил Адам, па од негово ребро нели направил жена Ева, другарка му направила, и потоа станал целиот свет од нив двајца и сите сме браќа и сестри без разлика на боја на кожа, на вера, на убедување. И луѓето кога ќе дојдат кај мене и велам јас дека сите сме браќа и сестри, е сега велат зошто има црнци? Е стварно, ве има црни, зошто има кинези? Црвени. Вика ако бил Адам бел и била Ева бела, е како овие црни бинаре, како историјата, значи Библија кој читал му е јасно, значи Библија е една историја за земјата, за Бог, за настаните, таму нели за Адам и Ева пишува, па пишува за нели Ноев потоп, па пишува за 10 Божји заповести, па пишува за Исус и така натаму, па пишува за државите таму Израел, па пишува за нели фараони и се така натаму и Бог го казнил имало Вавилон во денешен Ирак сега кај што е тука Багдад кај што е градот имало Вавилон град и тој царот сакал да го гаѓа со стрела Господ го правил Вавилон градот да е повисок да е поблиску до Бога и тогаш Бог се наљутил и детето му го поцрнил синот црн и од тогаш има паганско племе се вели тоа и затоа има црнци. Значи, кој би ја прочитал Библијата, ќе му биде јасно. Оние што не ја прочитали Библијата, се чудат, вели, како сите сме браќи и сестри, има и црни и бели. Затоа има и црна нација и бела и така. Потоа со мешањето на нациите, не би дошло и жолта раса и така натаму. Сега, преска спомнати, луѓе одека смето така по-разумни, по-паметни, а планета Земја направихме по-пар. Ја загадивме тотално. Само војни се водят, само нешто нуклеарни проби. Храната ја направивме аршум, не знаеме шо ајме. Од нас сега читав брзо предвидува дека кај да е 2050 година дека планетава да се бара чаре зашто немат спас. Кој се твој предвидување? Па видите вака, значи за многу луѓе не е јасно, а ние ќе го објасниме овдека. Значи има Бог што е со творец на се живо и неживо, што направил, ама пред да ја направи земјата, значи створил Бог ангели,
секој слушнал за ангели, а дел од нив, десна рака до Бог, бил дјаволот по име Луцифер, тој така се вели, правилно име му е Луцифер, тој се одделил од Бога и завел други ангели, ги направил демони, што ги викаме ние дјаволи и демони. И од 1914 година дјаволот е на земјата. Има забрана да оди, нели, докај Бог. И тоа е сега, дјаволот е Бог на земјата, значи тоа е газда со целата земја. Дјаволот има една цел против Бога работи. Значи како тоа е, значи Бог створил планета, си створил своје дело, направил овде на земја. Само на земјата има живот, на ниједна друга планета. И дјаволот работи против Бога и против луѓето. Значи, дјаволот во Вавилон ги измислил тие магии преку дјаволски пророци, со магионичарства, со врачање, со тарот карти и така натаму. Тоа се. После ќе правиме во третиот дел малку за тоа ќе те чепне за така, врачари, за тарот, за така. Дјаволот влијае на сите војни. Значи, да гинат луѓето, ги научниците, тоа е многу интересно што луѓето не се спознае со таа работа. Тие демони имат региони, како например за Македонија, за Србија и така натаму. И тие во придонесуваат во развојот на човештвото, значи во модернизацијата. Тој ќе го изабере духот, например, некој ученик и ќе го направи научен, ќе му даде такви идеи во мислите и тој ќе измисли нуклеарна ракета или нуклеарна, нели, бојава глава и така натаму, за да настане нуклеарен рат. Ако настане нуклеарен рат помеѓу големите сили, например, тоа ќе настане апокалипса. Луѓето ќе се озрачат, ќе се загади и така натаму. Полно научници, нели, велат дека со индустриализација на земјата, со брзиот развој, нели, сме го штетили озонот и се затоплува планетата, се топи, нели, мразот, се загадуваат водите од фабриките и така натаму, воздухот со автомобилите, со на повеќе број на жители, се зголемува, нели, повеќе возила го загадуваат, со повеќе број на жители, нели, повеќе кучи ќе има, ќе има шпорети, нели, сите дрва, јаклет ќе користат, се загадува како во Скопје сега што беше оваа зима, нели, имаше оние честици, значи што градот се шири полека, државите се шират, нациите растат, нели, луѓето се шират и така доаѓа до поголемо загадување и самото загадување влијае на уништување на човечката раса. Се сечат шумите. Вие сте гледале во Амазон, таму се големи сечи има, нели, на шуми, а самата шума е бели дробови на земјата. Од ваму се зголемува загадувачите, а онаму природата ја уништува човекот. И сега што мислиш ти ова научници, што ќе дека до 2015 сега, земјава да... Американците предвидуваат, нели, дека ќе направат на друга планета таму да живеат со ракети, нели, ќе одат, ќе живеат на Марс. Па како сега така, некој од друга планета нема на земјава? Живот. Бог вели, вака, нели, сте читале и народот гледал, нели, имало НЛО, летечи тањери и вака, онака, свемирци доаѓале на земјата, ванземајци. Тоа е една пропаганда што е пишувано, нели? Памти го зборот пропаганда. Затоа што е време за економско пропагандна програма, да што би рекол реклами, овие со неколку минути реклами и ќе го продолжиме муабетот. Застанавме кај пропаганда. ЕПП. И кај застанаме се, заборе, ФЕПЕ, певамо таму. Така, застанаме кај пропаганда. Кај пропаганда, да. А то, правиме за овие летечи, како ги речеме. Летечи тањери. Летечи тањери. НЛО. Така, тоа е... А доста викет бе дека сретнале вонземјани, па американци е таму 50-тите години, ги фатиле некој, ги заробиле, поимало попеш... по пештерите цртани тие летечи тањери, што ги викаш ти. Така, значи, самата историја, некои наузици сака да покажат, нели, како што има цртано фараони, такви работи, нели, птици во тие пирамиди и така натаму, и Демек откриле и летечи тањери и така натаму.
Е, сега во Англија се или 50-ти години, во Америка, базата број 51 што имат американците, за да ги исплашат русите, направи една пропаганда дека они имаат договор со ванземајците. А финте му правиле американци, тие, студена војна тогаш. Да, тука слетувале тие што се нели ванземајците и контактирале со американската армија и дале такви нели сознанија од висока технологија и ги плашија нели русите во студената војна. Значи америве финта правите демек американци и вовие ванземјани едно сме и сете мили за шакви грабниме ќе ве скршиме. Англија во премиер, значи на Англија излезе и со сопштение, значи самата држава 2005 објави официјално дека ванземајци не постојат и дека не постои документација, значи во армијата и во полицијата на Англија дека имат такви документи, официјално излезе состав, ги пренесу и нашите новини одека целиот свет го пренесе тоа. Не, имат вистина во тоа, затоа што кај нас дори... едно диско отворија во еден хотел и од оние топки нешто вртет, ти од поселата пријавија дека, како ги викаше, не бе летечи тањери му вртели. Дори во Југославија најдоа, нели, ванземалец. Тоа е нормално, нели може филмската индустрија користи, кукла ќе ја направат како жив човек, па нели ќе се сликаат кај доктор го оперира ванземалецот и така натаму. Бог вели, значи Бог ја кажува вистината. На нашава планета има само живот, на ниједна друга планета во свемирот, значи во васионот не постои живот. Или се многу блиско до сонцето, е многу топло, не може да живеат. Или има јака магнет, имат некоја планета, некој уран што го викат. Има ураниум зрачење. Други планети се многу далеко од сончевиот систем и многу е ладно и не може ниедно живо суштество да живее. Немаат воздух другите планети. Значи добро во сончевиот, а во некои други системи вселенава не постои. Значи американците испитувале НАСА на овие блиску планети, што ја русите испитувале, значи не откриле знаци на живот. Е сега тука нели се има надпревар меѓу овие да кажеме што работат нели космич за космос, што нели наблюдуваат и така натаму науси се надпреваруваат. Овие велат американците откриле вода, па русите виделе човек на месечина и така натаму, знаеш, едни со други си прават мајтап. Така. Значи Бог вели не постои живот освен на нашава земја постои живот. Значи не постои нигде, тоа го решиме. Добро. Почнавме преска муабет. Во Македонија во светот има многу гатачи. Гледам пак по некои од соседниве држави телевизите, гатачи, па картите, па тарот, па не знам шо, па вака, па ти гледам на гравче, па ти гледам на шолја од кафе, па на шолја од јогурт, па не знам картите, кој си ти ало, кој се ава, тој карта, опа, сега сколкни три пати главачки, викни ура, написи на чаша вода од аквариумот, спржи го рипчено и се спаси. Па тоа се смешни работи. Соседните земји, нормално овдека се актуелни нивните телевизии, ги има во, нели, во кабловските оператори, ги нудат нели, на... и ги гледаат луѓето. Шо мисле нима што за овие катачи, има, врачеви... Многу има тие што гледаат на лаптоп, што гледаат на тарот, што се јавуваат уживо и така натаму. Па јас како човек... А да гледаат на лаптоп, да? Да, тоа се смешни работи. Јас како човек немам мислење, но ќе кажам Бог шо вели. Бог строго забранува гатање, врачање такви. Во Библијата пишува, кој читал Библија, значи Бог вели строго забранува, тоа е дјаволска работа. Значи човек не треба да оди по гатачи, по врачови, по такви работи. Значи човек кога се разболи, ќе си оди на официјална медицина, на лекар. Е сега по распадот на Југославија во Македонија без парица и луѓето за лесна заработувачка, тоа се случи и во соседните земји Србија, Хрватска, и во Русија. Значи по распадот на Советскиот сајз многу се појавија во Романија, нели вештерки, па бела магија, па така натака. Значи многу се има расширено. Дури до Кина, Малезија, државата, значи таму има тие државички, имат
спиритизм, религија, чисто ѓаволска работа. Значи се целата религија се значи на гатање, на магија, на такви работи. Значи ѓаволот од Вавилон, преку него, преку пророци се има тарширано у цел свет. Гатање, врачање и така на. Бог строго забранува тоа. Значи човек не треба да оди кај тие медиум се вика, тие што гатат, што врачат. Оти тие ѓаволска работа. Човек кога оди таму кај тие гатачи и врачари, ѓаволот е присутен таму и човек кога оди на гатач, потоа душата ја разори и потоа завршува нели на психијатар и така натаму. Во Македонија, да кажеме за нашава држава, од 90-ти години навака многу се намножи. Како петјурки после дош. Се намножија многу и сите за пари работат. Значи има тариф. Наплатуваат многу скапо. И како го лажат народот, сега ќе кажеме. Нормално човек кога има мака се фаќа дури за сламка, секаде оди. Шо од радозналост, шо од проблем што имат и така надамо. И одат секаде, кога ќе отидат на овие гатачи у Македонија, му вели имаш многу направено маги. Многу тешки маги. Добро е што си дошол на време, оти ако не си дошол, ќе умреш. Вели си нагазил на раскрсница. Па секој ден поминувам на раскрсница. Ако све се раскрсници. Па вели ти направила комшивка црна и плава. Па нормално секаде има во зграда, во мала, во село и црни и плави комшивки има. Вели си нашол ѓубре пред врат. Па нормално мачки, кучиња шетаат преку ноѓе. Расипуваат ѓубре и така натаму. Абе, луѓе фалет ѓубре пред балкони, па зграда. Вели има живо направено. Живо, значи е отровен материјал, токсичен материјал. Ако влезе во човечкиот организам, настанува смрт, труење. И одат по тие, по жемски му го вади живото. Со сите со магнети, он стаи течен воздух, го штипне, еве го извади, вели. Финти, значи. Тоа се трикови, дај толку пари, толку му прави на човекот. Значи, живо, ако влезе у човек, настанува смрт, не може да живее. Шо прават гаталците? Значи, ги соберат луѓето у гужба, примем за кашата, имаат нивни луѓе во самата гужба. Например, како ти да си, например, на гатачот човек, и седиш во самата гужба и велиш, јас сум од Струмица и сум дојден за тоа и тоа, а овој до тебе е Скопјанец. И си кажу, он, јас сум од Скопје, сум дојден за жената болна за ова, и ти му велиш, извини малку, ќе одам на воздух или до вама, и ти му вртиш на гаталец и му велиш, Зоран од Скопје, дојден за тоа и за тоа. И пак се враќаш тука. Самиот гаталец има шпиони меѓу луѓето и ќе излезе тој врачот и ќе каже, ајде Зоран од Скопје. И овој човекот ќе се зачуди, кај ми го знае името, па ми го знае и проблемот зашто сум дојден. И кога ќе влезе натре кај гаталецот, вели имаш болен од фамилија некој. Па секој има болен од фамилија, баба, дедо и така надамо. Ќе го распраша, тетка имаш болна? Да, шо е боли? А па глава, ај многу магија направен да ја кажеш да дојде у петок или утре ден. Не чека. Ова ќе ја запише се и кога ќе дојде твојата тетка, ова се знае. Ајде Мирка влези на пример. Ти си дојдена за ќерка ти ја тепа мажот оно и се информации има за нејзи. Значи тоа е и овие сите о браво све знае. Меѓу себе у Македонија сите овие гаталци, вржукалци, шо се шпионажа, значи сите работа. Сите се вржени. Овој му го праќа на оној да иде таму, овој на овој и така на ќе одиш на тие води кај тој гаталец, овој ќе иде таму, ќе иде ваму, ќе иде онаму. Вода е обична вода од чешма е полнат, ќе му ја наплати на оној, вели од Индија е донел. Ќе пиеш, ќе се миеш и демек ќе ти прави. И ако не му пройде, пак оди, пати направиле магија. Пати за кучин, комшијата пак. И ќе ги скарат луѓето. Ако е млада девојка, ќе кажат дека деца ќе нема, дека и старина војна им правила. У куќа сите ќе ги спокарат. Оти и врачарите се ѓаволска работа, имат интерес да ги скарат луѓето, за да одат кај нив. Тие сами си прават муштери од луѓето. Значи, Бог строго забранува такви работи. Значи, врачање, таро, тоа е ѓаволска работа. Излез еден тарот, нешто кажеше глупости, косата со мајонез направи. Па имаше, да, тоа на интернет смешка да, од соседна држава и така натаму. Не боли тоа мајонез на глата, ке клеш, ке викнеш три пати ура и ке се избричи со мајонезот. Значи тоа, луѓето не треба да веруваат, не треба да одат, треба да си одат по Бог, да си читат Библија и ако имат некоја мака, треба да си одат на лекар.
Најнормално, најрегулално. Да, на лекар ќе си од тоа. Ако оди кај тој, тој му го извади из живота, му земе скапа тарифа. Овој па не е муарно. Значи, човек ако го пецка нешто му оди од на нервна база. Нервните завршетоци му прават така. И овој веле и добро, овој ми го извади из живота. И после е пак болен, пак е оној. А вели женско е, па се размножил. Е, како може тоа така? Значи, така им прават трикови, финти ги фаќаат. Значи, врачарите, гаталците, тарот карти. Тарот карти е занает, дјаволски занает. Тие се мајстори за лажење и ги фаќаат луѓето на финти само да им ги земат парите. Значи, Бог строго забрана тоа. Луѓето не треба да идат под такви работи и да се лажат. Демека е мајлија че им ти направил, демек ќе те заштитувал од лоши влијанија или од магии и така така таму. Па не може. Вели, не ти оди бизнисот и овој демек врачот ќе ти даде тие води е мајли, ќе ти појде бизнес. Па ти ако лежиш, он нема да оди бизнес. И например, ако седиш дома, девојката нема да дое. Неко оди за женитба. Па треба да излезеш у чаршија да се запознаеш и така на тому. А овој си седи дома и овој джабе му прави таму, нема девојката таму. Или бара работа, седи дома. Треба да излезеш да најдеш работа и така на тому. Имаме овде, не знам, пиши така, Иван и целителот си направи само интервју. Предвидување за 2014. Баш кај што го спомнам, ево ви кажа, има многу предвидување од света на разни бајачи, гатачи, јасновици, до се не се покажа како точни. И меѓу другото, ти како предвидување за 2014. Па еве вака, нели во Македонија многу има. И во светот. Так. И нели кажуваат балкански пророчанства, па вакви биле, па онакви биле. Но ни еден до сега нема резултат. Еве, јас што реков таму, у тоа интервју, сега да не го кажува името на порталот. Не мора да се кажу, јас чисто насловот. Се се оствари. Може да покажеме, имаме и документација точно. Значи, кажав таму дека во новата година, прво дете у Македонија ќе биде машко и ќе се вика Иван и беше машко и се го крстија детето Иван. Еве, може да покажеме ако дозволува во вашата емисија. Може би, не знам што носиш тога, се го в папки ти се на факултет. Да, не, завршив се учењето. Сега ќе покажеме, еве ова, значи ова е портал, излезене, ако смееме да го покажеме. Значи ова е денешен, еве може да погледате. Ова е денешен. Првото бебе е скопско мачко се оставира пред вината невини целител. Ова го читам тоа што ми го кажа. Така? Може би зошто? Еве, може да покажеме. Пред камерите да видат камерите. Првото бебе во мачко се преостварува гледа. Ние ти веруваме, брајде, чисто. Кажаваме дека во Русија ќе има терористички напад и се случи и тоа. Кажаваме дека ќе има нели, повреда од петарди и тоа вистина се случи, дека ќе има во токсикологија нели, толку и толку лица, 17 лица и тоа се вистина, значи го покажа на вести, на новини и така натаму. Кажаваме точно кога месецот кога ќе има снег. Еве тука може да прочитате во не видов само наслов. Да. И се случи да има нели снег. Кажуваме дека ќе паднат два авиони во Америка, две несреќи во месецот и тоа се случи. Значи во истиот месец. Кажуваме дека од брзо возење ќе има толку сообраќајки во јануари и тоа се случи. Значи тоа е вистина. Кажуваме дека и тука пишува за во светот во за земјите кажуваме за Русија влијанието војната во Украина. Дека ќе се случи и тоа се оствари. Еве го сега, значи во Украина, војната и така натаму. Јас не сум ни гаталец, ни предвидувач, за да, нели, за да ги уверам овие сите гаталци од во светот и во Македонија, и одлучив да кажам што може да се случи, за да видат они што е Божја сила и што е моќта на, нели, на Господ. И се што кажам, значи, точно до сега се оствари. И тука, значи, сами да се увидат. Они се фалат, нели се стават титули балканска пророчица, овој бил ваков пророк, оној бил светски пророк. Овој. Значи, немаат резултат. Ја за да им докажам на сите овие што се прават, што ги гледаме по телевизии, странски, домашни и така натаму, се што кажав до детали,
Значи точно во сад, во време, во ден, значи тоа се оствари. Значи, сега, ја кој месец сме? Крај на март, април, почнуваме. Летово кажи нешто сезонава каква ќе Охрид, топло, мопло, туристи, мористи, да знаме што ја правиме, да почнам со туризам нешто да се занимавам или... И па, види, Македонија, како држава, ние имаме најубава географска положба. И самата природа, и тука најдобро се, нели, храната е многу еколошка, чиста, и најдобре не е она мутирана генетика и така натаму, се е природно во нашава држава. И сите држави затоа сакат нели да не окупират. Дел еден сака сосед, дел друг дел, дел трет и сакат да ние нели и државата да ние земат и така натаму. Значи имаме најубава клима овдека и затоа имаме и во Охрид доста нели туристи. Охридското езеро е многу познато по сама флора, фауна, нели во животниот свет и така натаму, и затоа е во УНЕСКО, нели, заштитено. Така, заштитено. И така натаму. Значи, во Македонија сите чуле во светот за наша држава и секој сака, нели, да ја посети и зошто да не, да се занимавате со туризмот, значи, таа е убава гранка и така натаму. Имаме ние тука видеоматериал, ама мало пуштиме затоа што убавни муабе. Тот го имам на интернет, мислам, може да го најдете филмови Иван и целите така на YouTube мислам да тоа целиот филм, значи фул мови. Може да може да го сака некој да го да, види. Може секој да го погледа, да го види. Јас... луѓето имаат големо барање, нели за филмот интерес имаат, а ние не сме во можност толку копии да направиме, нели ние без пари ги даваме тие копии од CD на луѓето, тоа се вакви копии со филмот, еве како ова, најнормално CD. Да им ги даваме бесплатно на луѓето, но не можеме да постигнеме и затоа го ставивме на интернет, на YouTube, за да нели секој да може да го види и така натаму. Има дури дате пише тој знае тој ве советуваат и на лицедите ви го покажуваат патот до среќата. А кој напишал тоа? Па не, е така, оди пушите. Тој знае, тој ве советува. И филмот го. Види вака, значи, луѓето кога барат и совет и помош од мене, јас како човек не им давам совет, например, моје мислење, им давам, нели, Божиото мислење, да се просветлат, да учат Библија. Оти човек, ако е спознаец со Библија, нема да имат војни, нема да имат ратови, зашто во самата Библија пишува 10 Божји заповести. Во тие 10 Божји заповести пишува да не краде човек, да не убива, да не лаже, да не сведочи лажно и така натаму. Значи Бог го дал законот луѓето да се живеат во слога, во љубов, во мир. Да има меѓу луѓски односи меѓу луѓето. Како нели во оваа држава што е законот? Ако го прекрши законот, ќе оди човек во затвор, нели? Мора да има закон, да има еден ред. Така и Бог им дал на луѓето 10 Божји заповести и кој ги прекарши, нормално следуваат греови. Тоа е Божја казна. Значи имате вие, например, 4 греови. Бог вели не кради. Нели некои знаеме крадат, некои поеќе крадат, некои помалку крадат и потоа доаѓа до болен грев. Се шлогира тој што крадел, ќе се фати страната и се што украл, тие пари ќе ги плати кај докторот за лекови, за така натаму. Значи нема да умре, се што украл, значи ги исплаќа греовите. Ќе иде по аптеки, по болници. По аптеки и по доктори. Например, Бог вели не прави прељуба. Нели маш и жена во брак се, брак е Божје дело, нели кога се венчаа, тоа симболично, две тела, еден дух биднува. Значи брак биднува Божје дело. И Бог вели не прави прељуба, ни мажот ни жената не треба да имат швалер или швалерка. Но жените тоа не го поштуваат и мажите и одат по швалери и по швалерки, потоа има жив грев. Сте виделе вие парализирано дете во количка го гураат. Тоа име да патат цел живот. Значи одела со други мажи
И казна, Божја казна, детето цел живот да, да пати. Добри, ма ти мажиш одет по други жени. Нормално, жени, да, така, и да, да. Не кажаме ние само жени, ми мажите онат. И мажи, да не речиме. И така натаму. Е, Бог вели не убивај. Значи, Бог вели не си му дал душа ти на човек за да го убиеш. И затоа следува смртна казна. Здрав, прав човек умира. Млад, пример, човек. Он убил, например, Исус вели... Не земај нош, ако земаш нош или оружје, од нош или од оружје ќе умреш. И наследен греф, на пример, твојот дедо, на пример, прадедо до четврто колено, прави лошо и сега, на пример, ќе оди, не дај Боже, кај тебе казна и мора да ја платиш. Ни крив ни должен, некои луѓе велат, абе цел живот се добро правам, ама што белјаме снајде сега? На никого лошо. Значи од старите греф мора да го Некој мора да го крка, да го плати. Да го плати и така. Значи, ова е документарецот Ивани Целител, си сним документарец за себе, тој е ова што го имаме на CD. Така, да, тоа може... е на CD, побарање на, на народот. То ти, на народот. Кога ќе дојат луѓе, па како го праиш ова, па шо ова, по-на... Затоа му давам филм, сега, нели, модерно, секој има лаптоп или DVD, може да си погледа и така. Така, спомнав ми дека луѓе од цел свет, ебе интересира, тоа може да го вратиш таму ако сакаш. Благодарам. Чувај си го. Кои се профили на луѓе идат кај тебе? Дури негде кај прочитав во твој интервју или не едно ново интервју имаш дано, така, нема чего да те прати. Да. Дури луѓе од НАСА се консултирале со тебе. Па видите, вака може би чудно за нашиот народ и околина, од целиот свет, не само од НАСА, научници доаѓаат од секој профил. Од физика, значи доаѓаат луѓе од филозофија и така натаму, медицина, лекари доаѓаат. Зошто од НАСА па тие се консултираат, зошто тие истражуваат Вселената, истражуваат Земјата и така натаму. И мене ме сметаат како Божи човек, и што е тоа вистина, и тие, оти јас ја работам Божијата работа и ги знам намерите на, на Бог. И затоа тие имаат консултација со мене. Значи, е, како што спомнаме во разговорот, нели загадувањето, НАСА предвидува дека ќе дое крај на свет. Например, за вакви работи, за метеори, за такви работи, значи, доаѓа до, до консултација и така натаму. Дали ќе избија Трета светска војна, аналитичари, значи, се консултираат луѓе од странство доаѓаат. Еден, да, вака на еден разговор ќе доаѓаат. Се интересираат тие, додека во нашава држава не. Нешто со доктори, со лекари, проблеми си имал нешто? Не, до сега не сме имали такви проблеми, зашто јас не сметам на никого. Прво, луѓето си одат, нели, нормално на лекар, и кога немат, јас спомнав во разговор, значи јас сум задња станица. Так. Сите што дигнале раце, е тогаш луѓето доаѓаат кај мене. Значи, луѓето имат собствено мислење, нели? Јас никога не терам или не убедувам да доаѓа кај мене или да верува во мене или во мојата, например, помагање. Сега јас, ако не сум во објектот таму, во тоа село, ќе доаѓат на врата луѓето доаѓат. Ја не знам кај да идам, треба нели некаде на планина да живеам, да се сокријам од луѓето. Ќе доаѓат на врата, ама на колена плаче, болно детето, болен маж, жена, спасувај. И сега што да му правам на тој човек, не може да го вратам назад. Му мора да му помагам. Ја не ги терам никој да доаѓа кај мене. Значи кај мене без пари, никого не му вршам притисок да доаѓа или нешто. Самите луѓе доаѓаат. Доаѓаат од цел свет. Сега не сум бил во Америка, па тој да го убедувам да доаѓа Америка, тој платил нели хотел, транспорт и така натаму. Ај далеку е Америка. Никој не му викам ја од Кина да дојде, ја не разбирам ни кинески. Тој кинез дојде тука, например, доаѓа од Кина. А ти дошол и кинез? Па да, доаѓат, може и кој ќе дојдете со, пример, со камера да снимате, ќе видите и самите, значи дека има од Кина, од Јапонија, од секад. Ето, ја не сум го убедил таму да, да го донесам. Значи, самите луѓе ме бараат мене, ја никого не го терам или да му викам, еј, дојди кај мене. А иде доста новинари од цел свет, телевизијски куќи да снимат интервјуа да прават со тебе. Па идат, значи не постои земја што не биле кај мене. Може малку чудно за македонската публика.
доаѓале од цел свет новинари доаѓаат. Оти мене ме сметаат, да јас да го зборам оно, самите новинари, како феномен во светот. Значи, никаде не постои човек, например, што помогнал во тешки заболувања или во такви работи. И тие имат интерес, например, да дојат, да снимат, да видат, да ме видат мене, да ги видат луѓето, да ги прашаат и така натаму. Зашто која, каде и да сум се појавил, ова не е фалење. Значи, огромна гледаност има, например, емисија, репортажа, телевизија или читаност, било која новина или портал, например, во интернет да објави, значи, тоа е огромна читаност или гледаност, и самите новинари, значи, имат огромен интерес и доваѓаат од цел свет. Јас никого не одбивам, оти нема што да крием, кај мене се јавно, транспарентно, тој сум јас, не се крием, например, се може да се снима кај мене до детал. Значи, шо правам, како правам, значи, се е отворено. На секое прашање сум отворен, значи, може да објасниме шо е до мој домен. Да се, а шо може да се помогне, може, шо не може. Ја не сум Бог. Так. Значи, јас сум човек кој сите вие. Е тука Бог помага, значи, на луѓето и така. Значи, спомнав плеска лекари, дали те посетили, те прашав, затоа што многу се чуде на тоа таму, ќе дали некој кој доктор тоа да те видит кој си, што си, па шо да напред му авец од тебе. Што интересно, во Македонија 90% од лекари биле кај мене да се лечат. Не сте гледаш? Да, вели јас сум доктор, самите кажуват, ја не го прашувам никој. Ни од каде, ни како се вика, ни... Доаѓа, вели јас сум доктор, професор, болен сум, сакам да ми помогнеш. Кажувале пациенти, биле кај тебе, викам, мои пациенти, оздравеле и ја, еве, дојдов да пробам. Ако сум доктор, вели, сакам и јас да се лечам. Сами си кажуваат дека е лекар, дека работи таму и таму, таму, и бара помош од мен. Ја нормално му давам помош. Вели, јас сум професор, тоа и тоа. Вели... Так, овие папки што чуемаш во папки што ти рекој за нашко оданици? Па ова се документација. Дај да видиме. Значи, ова е обемна документација, ова е само дел тука што ги имаме. Значи, ќе покажеме пред јавноста и да видат. Ова се резултати. Овие резултати се, пациентите биле на лекар, лекарот нормално му поставил диагноза, и а пациентот дошол кај мене, решил самиот, нели? Кај мене и после од си оздравел и пак одел на лекарот на истиот, се проверил и лекарот увидел и му дал документи, значи дека е оздравен, дека е здрав и така натаму. И тие пациенти по нивна желба и волја ги оставаат документите кај мене, значи ја не им ги барам. Тие ги оставаат, еве Иван, вели, направив копија, еве ова, го оставам кај тебе како доказ. Вели да имаш, да им покажеш на луѓето или на јавноста или на телевизијата. И јас тие резултати ги чувам, значи имам многу резултати, колку ова студио да се наполни, толку, значи имам документација, може да покажеме на јавноста. Значи ова е од Македонска академија на науки, еве може и самите да погледате, може да ви ги оставиме на вас документацијата, па вие како телевизија, медиумска куќа, може да ги проверите, значи веродостојноста на документите. Ова е Ману. Не го поделуваме ова, пошто може да има и презиме, затоа што така, сепак е приват. Тука се работи рак на грлото на матката, кај жена. По третманите кај мене си одела на лекар, си оздравена, значи има документација, сме ја спасиле нели од рак. Еве сега може да покажем и други документи. Може, мене покажеме ги, пошто... Ево, овдека имаме хелиобактерија во желудник. Јас имам бактерија во желудник. Епа, по ваше. Не кажеш, јас пијам апчина, бе, по три апчина на ден, бе, затоа ми се дуја двака желудникот. Епа, вие се знаете, по ваше мислење, ако решите, ви стои мене на А бе, што ми стои мене, бактерија... не ми каже одма, бе, едно наглавно, па два антибиотици, па вечерта пак два, па цел месец, па... Значи, а кај ми кажа се? Еве, тука кај имал пациентот овдека бактерија, так. Еве каде е бројката, хелиобактерија, еве потоа, по третмани, еве го датумот тука, по третманите, еве каде ја нема бактеријата, еве,
нормално е таа цифра, так. Еве го резултатот. Значи, пациентот успешно е си е излечен. Кај ми кажа, сега ме скина, ме пресече. И па сега јас никого не убедувам. Тоа не си прави муабет, да баш прави муабет со Мирко, не Мирко, ми ми се дуја стомака од бактерија на терапија со месец дена. Ако сакате вие по ваше убедување, ви стоиме ние на раз. Еве ова во светот, значи никој не го постигнал, пациентот бил неплоден, 0-0. Еве го одека, спермограм е ова. Така. По третманите кај мене се проверил и имаме и видео снимка кај се има и деца се. Значи ова се чудат, нели, науката, медицината и така натаму, значи велат тоа не е можно. Не е можно. Овдека имаме еве друг документ, овдека имаме цироза на етра. Овој пациент требало да му пресадат етра. От етрата му откажала, не му функционира. Му закажале во странство да му нашле донатор и да му стават друга јетра, нели, пресадување од друг донатор. По третманите кај мене, еве кај му биле резултатите, не функционирала. По третманите кај мене, е, од другата страна, значи, пациентот е успешно си е оздравен. Добро, клади. Не покажувам. Така е, така, добро. Многу документација. Многу документација имаше, да тоа нека ти стои. Да не одзимаме време, што е многу интересно кога пациенти ќе оздрават кај мене и одат на лекар. Има камен во бубрек, пример пациентот, имаме тука и снимки. И кога ќе оди пак да лекар се снима и лекарот прави реакција, вели абе апаратот да не се покварил. Сега го гледа на првата снимка каменот, го гледа на втората, го нема каменот. И го прашува пациентот, си пијал, си јадел нешто. Не бе, вика, бевка Иван Окумано. Како може бе тоа? И еден професор од Македонија дојде и ми вели вака. Добро, вика, шо им праиш на тие камења? Како излегуваат? Шо излегуваат? Како го праиш? Тој јас само објаснувам. И тој се чуди, вели. Тоа ти ми го кажуваш едноставно е, но вика, јас како лекар не може да го разберам, вика ти тоа што ми го кажуваш и така. Значи, многу медицината се чуди, а Бог е се могуќи, Бог го направил човек и лесно е и да го попреи кај се оштите и така. Спомна, значи, помагаш на една песна нарача да му се сневи. Убав гостин ми си, само вода пиеш, кафе не пиеш, алкохол не пиеш, така. Тамо дигаш на гости. Водичка една вода, 2,5 сати емисија ми рак, други гости барат мезе, па вино, јас, па рак, трошак ми праве. Ништо не бара. Ето, само со вода, ала да ти. Се шегува мало. Скопска вода. Ова скопска вода, изворска се погоди. Многу убава вода е. Да. Јас поеќе по Хридски, а сам другиот пат кога дамо до Хридки ти донесам. Добра. Од Билјанин извори, а сега пошо си голем љубител на македонската песна, дај ти една песна да слушаме ако може. Па по ваш избор, слугам. Јас да не се мешам сега. Не бе зашто што по нас ти правиме муабет овде дневна соба, не вери гајле. Така. Уживаме опуштена атмосфера. По ваш избор што одлучи режијата, тоа нели. Мирко, не Мирко, по твој избор молим те да одберете една убава македонска песна за нашиот гостин вечер. Ајде, слушаме и да продолжиме со муабет. Песна од Режија, гледам дека ти се Бендиса. Ти се Бендиса на Охридски ти зборам јас. Така, многу убава песната. Може ли и на Кумановски, пак не ти кажа така смееш и на Кумановски да збориш, ама... Па за да ме разберат луѓето, нели секој дел на Македонија има диалект, например, да. Кумановски, со Врање и со Ниш, сличен е... Така, да. А додека го слушаат, пример, од Велес, смешно че му излезе. Така, няко, не. Например, од Струмица, Делчево, Пекчево, што двајат луѓето, па мешат накај, нели, на соседна република така. Бугарија. Например, па додека се Дебар, Гостивар, Тето, па мешат накај Албанија и така натаму. Има луѓе од Гевгелија што и грчки зборови кажуваат.
Ти важно се разбира со сите. Да, со сите се разбирам. Да. Затоа што кај те виде тоа цела, цела Македонија. Македонија идат и така, хоти јас со луѓе со контакт имам и нормално дека нели ги слушам луѓето и кој диалект мешаат нели. Значи кажувам дека многу и лекари се чудат на твојата мок. Сега да те прашам вака, накратко, од све што вака нешто да извеш, имаш излеченоство, помогнато? Па, лекарите се чуда што кажавте, значи, јас сум единствен човек во светот, што има резултати. Како што прикажавме документи во емисијава, не постои до сега човек да покажал такви резултати. Помош барат од сите земји, значи самата држава и народ имат благодет, нели туризмот се развива, доаѓаат луѓето и така натаму. А треба луѓето да бидат свесни дека ваков човек еднаш се раѓа како мене и треба да го чуваат и негуваат, од имаат интерес, нели од самиот мене. Додека Македонија има едно непишано правило, тоа не е од ден денеска, него е памтивек. Ако некој го убива, гледат сите нели да го срушат, било дали е пејач или така надамо. Пример, точак да купиш, комшија да ќе земе, ќе ти го нели изгребе и така надамо. Додека во други земји не е така. Например, во Индија сте слушнали сите Саид Баба. Тој од туризм 15 милиарди, државата му дала хотел комплекс таму. 15 милиарди од туризм, кај него шо иде од цел свет луѓе, имаше интерес државата. Додека во соседна република Бугарија, Баба Вања, нели тогаш во комунизмот беше забрането религија и се, ама и дозволија хотел, нели, оти има интерес од незе. Значи и оваа држава и овој народ треба да ме чуваат, нели, и негуваат и така натаму, оти имаат интерес од самиот мене. Има добро и самите нели им помагам и економски интерес, колку индустријата што придонесува, толку јас луѓето што дојат странците кај мене имат економски интерес, нели, самите луѓе. Вака кога ќе ми спомниш економски интерес и одма ме тераш да му нарачам на Мирко Немирко реклами да не пушти. Така. Ако и емисијава и рекламите се дел од емисијата. Така, нормално. Со блог реклами так. И правиме еден завршен мове. Реклами. Так. Ого, ето така, малу реклами и те прекинав на муабетот од што болести најчесто ми имаш помогнато на луѓето? Па од сите тешки заболки, како што кажам и во емисијата, значи, јас сум им последна станица на луѓето, а доаѓаат и со ретки болести во светот, значи што науката во светот и медицина немаат решение. Например, имаат разни болести што досега светските клиники не ке те прекинам не за секунда сега во моментот винаги вака некој келав по мене ти дошол да речи келав се бе да јас не сакам да имам кој се пишу знам колку има да си келав порано не вреѓа на човек келајца коџак види каков си кога се од бебе па после тие шуметко си почва да се брчат во глаите дека видо дека е пубо да си да, келав. Да, ти си популарен и у Куманово, пола Кумановци имат како тебе брада и келав си. Да. Да. Не, јас келав така не, овие годам. Намерно се брчат. Да. Е, сега, ти дошел кога ти да бе, келав си сакам коса. Да, доаѓа, така, полно луѓе. Оти вели, не може женска девојка да си фатам, вели, оти бегат, оти сум келав. Така, мислат они. Кој, на кого му е судби, на кој се сакат, нема некои чорави сакати се зима. Да, тоа е природно. Љубов си е љубов. Значи имате некои без рака и без нога, па ќе си земе. Да. Еве оној спортистот, тако знаете, сега нели го судат, го тужат, тој шуба девојка имаше оној што трча спринтерот без нозе. Значи тука нема
Младите у комплекс влегуваат, нели некоја мана имат и мислат дека поради таа мана нели нема да го сакат од спротивниот пол. Добре, зато па, да не доваѓаат, нема потреба се секирате. Значи доваѓаат келавост може да настане и од стрес, може генетски, не од баба, така од дедо. Јас така генетски. Значи може од разни шампони, и дедовци, не беше шампони ни. Химикали и така, не охрите чисто. Ама и шампони не користиме, келав човек што шампон едно шампонче за цела фамилија за пола година. Стават место фризори па и пегла нели ја горат косата и така натаму. Па има нели разни лосиони рекламираат че ти порасне косата, па има и модерно сега ти пресадуваат коса. Доаѓале луѓето кај мене со ваква работа, по нивна желбе сме работеле. Е сега во зависност од луѓето и резултатите сега кај секој човек не се исти резултати. Имало со алопеција таа болест, сите влакна му паднат на организмот и после го врати ми, дури медицината се чуди. Вели, како ова сега? Значи, може и хормонско пораметување, значи, кај мажите тестостерон хормон е задолжен во организмот за влакна, нели, за да расте и така натаму. Се случува кај жените, ако се покачи тестостерон хормон, па брада и бркови да им пораснат. Сте виделе вие, нели, так, нормално, че? Значи, секој човек има различити проблеми. Не постои човек на оваа земја да нема проблем. А мора да има проблем, животот е како времето, сонце, дош, киша, ветер. И така е, нема сеарно, ама нема ни се убаво. Еден стар човек викаше, кога ти е најарно, кога си едно камче во кондурата, те боцка да не си раз. Значи не чини ти од многу арно, не бива. Старите велат, вели на арно, немој многу да се радуваш, а на лошо не се плаши. Со ладна глава човек у животот се че преброди. Животот е едно, како слика да дадеме, е како еден спортист, маратонец, има оние препреки. А позади него го звер го мава, например, лав. Сака да го изеде спортистот, а спортистот трче ги рипа препреките. Че човек се бори за да живее, за гол живот, работи, значи, за да обстане, за да живее. А препреките се секој дневица. Тели, че ти се разсипе автомобилот, че ти го истепаат детето, че се разболи жената, болерот че изгори, а лавот е, ако не работи, сиромаштијата. Болестите, зверот че ти изеде. Значи, секојш треба времето оди и човек треба да е пред времето. Ако шо вела старите му прошле го сгазил возот, вика не го фатил, не се оженил на време. Ето, тоа сека да каже. Човекот треба да е пред времето, да работи, да се труди, за да обстане. Да, имаме, кај што спомна, имаме еден друга, не можеме никога да го женим. Ево, 40 ќе прави. Па, ако сака тој се, ние никого не убедуваме, ни тераме. Имаш такви случаи да, јас да прашам, не можам да губе за мало. Многу сака, да... од Македонија, значи во источниот дел на нашата држава има многу неженети. Сега има еден тренд да ги од Албанија купуваат невестите со некои цифри, кажуваат некои 300, некои 500 евра. Абе ги скупија сите, Албанија купува 10 години за толку си таму невестите. Ги... И така се мажат, се женат. От типа девојките бегаат у град за подобар живот и селата или малите места само машки остануваат и старци. Женските де Скопје че учи школа, че запознае некој че се омаже, де ваму, де таму во урбанизација, кај има живот за... И после ке било в село, ке речет, кај избега в Скопје, чува... Па село е поубаво за живот. Еве, например, вие сами ќе увидите, кај се видело човек од село да нема коса. Секој у село има коса и здрави заби, оти тој на сонце работи, витамин Д. Кожата, сонцето го претвора во витамин Д. Секој во село што живе има здрави заби. Во градот, уште мали деца, сите се им бломбирани, на 30 години има вилици стаено. Кај се видело у село да добие мозочен удар или срчев удар, а јадат и свинско, и мрсно, и ракија пијат, и вино, нема ни притисок, ни ништо. Ама работат, физичка работа, кој обдржува. Активни. У село нема од рак болен човек. Не дошол кај мене човек од село да е од рак болен. Се од град. Поти овие у град седат, пушат цигари у затворена просторија. Во село значи од старост умират. Од старост умират, 80, 90 години и така натаму. Или че се зимно време на снег, че паднат, па че се убијат и така. Значи, од болест тешко, во чист воздух дишат. Многу е бидно да е човек активен. Значи, у секоја медицинска книга пишува лежењето е смрт за човек.
Значи, кога работи човек, крвта, лимфни жлези има, тоа е фабрика за исфрлување на токсини на организмот. Движењето, крвта си циркулира и храни сите до најмал клетки, детали се, значи, оди хранливи материи. Ако човек не се движи, не работи... Чува ја што се движам по планини, се мноство со тоа. Тоа е многу уба работа, да. Тоа е многу уба работа. Па изгледаш и млад, еве вака да те погледа, некој 20 години, повеќе не ти да... Не, 20, цяло мало и брада пуштам, сакам фризура да направам на брада. Не, вака 20 до 25 години ќе ти да... Добре, тука негде, фала за ова, часте има за комплиментот. Ајде да привршиш мало за ексотеве, аз и до Сабаља ќе останам. Така, ти да си легни на маку, убавни муабетот, ќе те посетиме некој пати таму и на лице место, таму ќе прошетаме увај предел, има Ткумановско, таму може и до Кокино да скокнеме, не е близо до вас 20 минути. Да, доаѓаат од цел свет тоа да го видат така, Кокино, знам. Четврто место по НАСА. Значи... Така, е са, уште да докажеш, за некои редки болести ми спомна. Тука ми покажуваше нешто видеото, та има... нека пациентка во камерчево што го носи си ја снимал та странки, не се не. Автоимуни заболувања од ретки болести, има деформации на организмот како што знаете, нели со две глави, со две срца и така натаму во светот чудни работи се случуваат, значи од разни причини. И кај што медицината нема лек, а и овдека во камерата што ја носим и документацијата, значи имаме од една тешко заболување што современата медицина и наука не може да му најде лек, се работи за хив, за сидата, што во денешно време, во денешницава е многу расширено. Е, сега некој се прашува како таа болест настанала, значи меѓу луѓето има мислење дека големите сили ја предизвикале на вештачки начин болеста, за да ја уништат другата страна и така натаму. Значи, проблемот е во мајмонот, шимпанзот. И го има вирусот на ХИВ во себе. Тоа е интересна работа. Статистика вели Јужна Африка, Африка, највеќе заболување од СИДА. Зашто таму, нели, луѓето порано не биле цивилизирани, јадале животни. И од тие животни се заразувале, але и умирале, немало медицина, не. Колонија имала Франција, Англија и ден денеска Франција има во Африка, нели таму држави, колонии и така натаму. Луѓето од Европа, Англија, Франција оделе таму и имале контакт сексуален со тие припадници на тие племиња држави и така се имат заразени, потоа се има пред 100 години, значи откриено во Англија, во бордели тогаш имало нели јавни куќи како ги викаат. И од тога се има расширено. По распадот на Советскиот Сојуз, со мешањето на луѓето по слободна комуникација и во нашите простори, и во нашата држава, значи има доста заболени и нови заболени, така. Што кажуваат во јавност, во новини, во медиум и така натаму. За оваа болест нема лек. Зошто нема лек? Вирусот навлегува во организмот, значи на ХИВ, на СИДАТА. Како човек може да се зарази? Може преку сексуален контакт, незаштитен сексуален контакт, преку крв, најчесто наркоманите, еден ако е заразен, со исти шприца, ако се поцкат поеќе луѓе, значи сите може да се заразат. Хомосексуалците исто така се заразат. Преку прибор за лична хигиена, четка за заби, пример од крв од жлемина, па другата се четка, на јавни места, значи на базени, со иста крпа да не се бриша, од и секрет крв може од еден човек на друг. Исто така, значи, ако не се стерилизират инструментите кај заболекарно, запко кога се прави, значи може да се пренесе. Исто така кај берберено јавен шо бричи, ако не го менува жилетот или ако не го стерилизира на забричање, од еден ако го исече, значи може да се пренесе и на друг и така. Преку плунка не се пренесува, преку пот не се пренесува. Тие луѓе во светот, значи, живеат додека е нормален имунитет со антивирусни лекарства им дават на тие луѓе, ги одржуваат во животот. Ако падне имунитетот, значи самиот вирус прави те лимфоцити, значи тоа е обрамен систем во организмот кој го штитат, го имитира и не може се проминува во СИДА и настанува смрт. Досега големите сили држави вложуваат огромни средства за да ги излечат тие, нели, да најдат лекови и така натаму. А дори некои прават со крв, сега имаше најново со бебиња и така натаму, кога уште одма се раѓале со матични клетки и така натаму.
Но до сега значи, нема ефикасност за таа работа. Значи, кај мене доаѓале такви пациенти од поеќе држави од светот, сме ги работеле, потоа биле таму, се провериле и имало резултати. Значи, до сега имаме над 85 такви излечени пациенти. Ќе направиме пресконференција во нашава држава. Од целиот свет ќе дојат новинари, вестници, телевизии, така натаму. Ќе ги повикаме сите тука да бидат присутни, со име, со презиме се. И тогаш, значи, целиот свет ќе одекне за Македонија, нормално за нашава држава, и тогаш ќе имаме голем број на туристи, значи, на Валица. Јас немам можност да ги лечам таму кај што сум во таа просторија, от имам една просторија. Значи, такви пациенти сега таму не работа. Так, а планираш прес да повикаш новинари од цел свет? Да, од цел свет. Големи да. Овие куќи? Да, CNN, BBC, такви големи куќи, да доаѓа тоа, да биде вест број еден, нели, во свето. Сите ќе пишуваат за Македонија, за нас и така натаму. Услови немам за таква работа да работам. От имам една барака, оти тие со овие луѓе не сакам да ги мешам. Кога би се создале услови, кога би имал простори, би го направил тоа, значи посебно овие што се болни од СИДА, од ХИВ, посебно овие за вакви болести што доаѓаат. Оти сте виделе кај мене имам една железна барака и една дрвена настрешница, нели, да чекаат луѓе. Такви се условите. Так. И така функционирам, да сме живи, здрави со Господ напред, ако се направат добри услови, ќе може да ги третираме и овие пациенти, посебно да не се мешат со овие, и нормално тоа, ќе си одат на лекар, ќе се испитуваат, ќе им... Овдека носиме и видеоснимка од пациентот, и документација од пациентот, може да покажеме. Добро, то... Можам видеото јас, пешо пак пациенте, правата на пациентот. Па и може без разлика што е страна. Пред камера да ги покажеме, доколку може и видео ги имаме. Во секој случај како го правиме тоа, значи секој пациент што доаѓа од оваква тешка болест, значи он се согласува да се снима, да ги остави личните податоци за него и документацијата, значи он самиот се согласува на тоа. И за да ние, нели, утре имаме да покажеме пред светот, еве го пациентот, еве е документацијата, еве каде е излечен. Ако сакате, вие може јавно да покажеме, може и на вас да ви покаже. Еве го пациентот тука, може да го видите. Значи, со документација, така, со име, со презиме, значи, се е тука. Во секој случај да ги покажуваат и документите и зборови странски не е ни битно, во секој случај ради ето пациент ко пациент. Па еве ги имаме документацијата, не мора сега ако не дозволате нема да ја покажеме, но еве документацијата овдека е. Така, да. Еве документацијата. Не, документација ко документација, нема што да се види. Тука, значи се е тука бил еве кај бил болен пациентот. Еве каде е, значи во три лабораторији, еве лабораторија испитано да. Се, еве каде е оздравен, негативен резултат. Значи имаме 85 пациенти излечено од ХИВ и од СИДА до сега. Е сега натаму, ако се направат услоите, да сме живи, здрави со Бог напред, значи ќе имаме доста нели пациенти, а сега за сега немаме услови во кај шо работам, значи, тоа е железна барака и не сакам тие со овие да ги мешам. И така, луѓето се задоволни. Секој што доаѓа од ваква болест, значи, доброволно се снима, доброволно ги остава и ни стои на располагање. Секогаш, ако треба за медиум, за новини или било за шо да го повикаме, значи јавно тој ќе си каже. Е, така, најдобро да и тој сам. Дори имаме и снимки во други држави што сме ги работеле овие од СИДА и од ХИВ, и дори лекари таму потврдуваат, значи се снимаат лекарите, го проверуваат пациентот и лекарот значи застанува за тоа, за тој резултат и ги кажува значи дека бил кај мене, дека оздравел и тоа е.
Сега пред да завршиме, затоа што уш малку ќе звони ти да си легнеме, ми се ова 3 сати ја направиме. Дали имаш понуда од други држави да живееш таму, да помагаш таму, си имал такви понуди? Да, сме имале многу понуди, што е дори премиери на држави не викале и не барале таму, ни давале цела болница да работиме. Дури и доваѓали од странски држави, од хотели што имале огромни хотели, ни давале понуда нели да работиме во хотел, јадење, пиење, сместување, бесплатно, дури и да ни платат што ќе работиме таму, за да нели они имаат многу луѓе за да си работат нели во нивни хотели и така натаму, да доаѓаат луѓето од цел свет. Имало огромни, но да ви кажам една работа, јас сум роден тука во нашава држава, не сакам да идам. Мене не ми треба ни пари, не ми треба ни слава, ни кариера. Јас сум човек, Божи човек, што им помагам на луѓето. Од оваа работа не сакам да правам ни да сум славен, ни да сум нели познат и така натаму. Јас сум обичен човек, како сите луѓе. Значи, си живеам нормално, како секој човек. Мојата работа и мисија е да им помогнам луѓе и тоа го правам. Значи, им помагам на луѓето, без пари и така натаму. Имало огромен интерес од сите држави, огромни понуди, но јас ја сакам државата, и нема да си го сакам народот и сакам целиот свет да го донесам во Македонија. И тоа ќе го направам и го правам тоа со години, но немам нели услови за функционирање, за работа. Таква ми е работата, но да сме живи и здрави, со Господ напред, ако направиме поубави простории за работа, значи целиот свет ќе го донесеме тука. Зошто ја да одам таму кога тие нели нормално да ја видат нашава држава? Пред си одвени уш мало за коментари неколку што имаш дајано за 2014. Февруари кажа имаш релативно мирен месец, ама нервозна нација. Добро, нервозни сме ние нон-стоп, такво е времето. За мај викаш не очекува дне време со големи поплави. Па така. Значи, времето нели во чи има киша, чи има нели дожд, ќе паѓа ветрови и така натаму. Тоа е добро нели за посеви и така натаму, но така вели дека така ќе мине работа. Во август не очекува топло време, качува септември и октомври ќе имат колективна нервоза кај нас, политички превирања, тоа е веќе и нормална работа кај нас. И ај сега да не читаме так. Све, ќе дојме на гости, кај те па ќе правиме муавет така, после некој месец. Добро дојде, не сте. Секој медиум, кај пе не, добро дојде. Така, неќе поминиме со екипа, тамо во Кумановско, Свети Николски регион, кој ќе ме долго према Штип. Ми беше Милошо беше дело Небери Гајле. Благодарам што ме ќе се видиме пак овдека. Тука сме. Ми беше задоволство ова емисија. Малу ја продолживме емисијата, ама ше така, вас убав и вие сте многу добар водител, вака пријатен за разговор. Најнародно. Така. Како ќе народен човек. И така е. Со млад, млад, со стар, стар, треба да си. Така. Ќе завршиме со песна нормална на стара убава македонска. Така. Мирко, не Мирко, најди таму рошни во касетите, што би рекол јас една убава македонска песна, да го испратиме гостинот. Драги мои, беше тоа уште едно издание на Небери Гајле, на нашата најпозитивната фреквенција во Македонија. На гостини беше светски познатиот Иван Исцелителот, па се надевам убав си поминавте. До следното дружење, еден голем поздрав, едно големо чао. А сега ќе завршиме со песна за штака требит. Чао, до следната емисија.